Добър ден, мои драги ученици! Добре дойдохте на часът по македонски язик. Аз съм Валентина Дуковска и съм наставничка в основното училище Мирча Ацев в селото Лажани в Долненска община. Както ще ви кажа, сега сме на часът по македонски язик и ке учиме, ке се запознаеме с нов текст. Текстът се вика Зимска приказна. Се найде на страна 85 в учебникот. Кои би биле цели на часот? Што треба да научите? Ученикот треба да се способува да чита разбирливо, со почитување на употребените интерпункциски знаци. Вие знаете, имате учено кои беа интерпункциските знаци. Тоа беше точката, тоа беше запирката, прашалникот, извичникот. Исто така, ученици, читајќи го овој текст, треба да го прилагодуваме гласот кон содржината на текстот. Затоа што во текст со кој ќе се запознаете има и звуци. Исто така да умееме и да разговараме по дадени илустрации или како ние си ги викаме слики. На крајот од текстот треба да умееме да ги пронајдеме пораките. Што ни порачува овој текст? Пораки кои ќе ги употребуваме, почитуваме и применуваме во секојдневните случаи во животот. Најпрво, ученици, из неколку слики сакам да ве запознаа или да ве подсетам кое годишно време е сега. Сега, ученици, ја знам дека знаете, но прва слика по белината на снегот, дека дојде и дека е годишното време зима. Затоа на оваа слика има многу снег. Гледате дека јелките ја облекле убавата бела руба, бела облека. Тоа е снегот. Овдека е врабецот, ученици. Врабецот е наше другарче во зима. Тој останува во зима да живее со нас во нашето место на живеење. Наследната слика, ученици, е гулабот. Гулабот, ученици, е... гледате дека овдека некој дете, некој човек го храни. Му дава трошки леп. Гулабот е убава птица. Овдека е во сива боја, може да биде и во бела боја. Исто така, и тој е наш гостин во зимата. Ево е во ученици врабецот, распеан. Ке слушните како разговара во нашиот текст. На следната, четвртава слика, има една куќарка. Тоа, гледате, не е нашата куќарка, ученици, затоа што се наоѓа на дрво. Ова е очигледно кучарката за птици. Некои добри луѓе прават и кучарки за птици и им стават храни, затоа што ми е жал, а и така треба да има храна и за птиците кои тешко може да се снајдат во снегот, да ги препознаат трошките на леп. Е за такви птици, ученици, кои се ликови во нашиот текст, ке се запознаеме сега во текстот кој се вика Зимска приказна. Јас најпрво ќе ви го прочитам, вие внимателно слушайте, за да можеме потоа да разговараме за текстот, за содржината. Зимска приказна. Улиците беа побелени од многу снег. Од повеќе катницата летна едно парче леп и падна во снегот. Набргу дојдоа гулаб и гулабица и почнаа да колваат. Гу, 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 колни ти, и велеше гулабот на гулабицата. Гу, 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 сега пак ти, уште помило му одвајкаше таа. Така, гуга и колва се додека не се најадоа. Летна на покривот од куќата, застана еден до друг и нежно гуга. Набргу по нив, врз лепчето се нафрлија врапци. Се расправа и се разџивка. Џив, џив! Ти колна еднаш и пак сакаш, џивкаше луто врабицата. Молчи, мори, ки ти колваше досега, и одговараше налутено врабецот и ја потрнуваше настрана од лепот. И нивните деца се бутка, мартаа со крилцата и џивка. Од дворот излезе мачорот. Ги виде раџивканите врабци и скокна меѓу нив. Тие се разбегаа, а тој си го лапна лепчето. Овој текст, ученици, е од писател Славка Манева.
Вие слушавте ученици како јас додека читав, ми прочитував знаците, каде што беше точката, го намалувам гласот, се малку се одмарав, за да продолжам да читам. Следната реченица почнува со голема буква. Каде што имаше ученици извичник, гу-гу-гу, извикував, затоа што во извичните реченици извикуваме. Тие си интерпунктите знаци, јас знам дека вие додека читате, си ги почитувате, ги имате научено. Во оваа приказна ученици се запознахме со неколку птици. Сега ќе ги видите и на сликата или на илустрацијата која се најде во учебникот кај текстот. Ајде да ги опишиме сега птиците на оваа слика. Овдека се гулабите, тука е и врапчето, тука има еден голем мачор. Дали памтите ученици кога учевме за басни и кога ги опишуваме животните и нивните зборови, јас ви кажувам дека низ зборовите на животните, како да сакаме да ги покажеме и особините на луѓето. Значи, како што зборуваат и имаат особини голабите, исто така има и луѓе кои си помагаат, си го делат лебот, тие се позитивни особини. Но како што има врапчина кои се туркаат меѓу себе, кои си го турнуваат лебот, мактаат со крилјата, ништо не кажуваат, си прават штета меѓу себе затоа што не се сложни, исто така има и луѓе кои имаат такви особини. Тие се ученици негативни, неубави особини на луѓето, прикажани низ особините на животниве, на птициве, на врабеците. Но како што има мачор во текстот ученици, кој ја користи кавгата на врапците и то скокнува и го зема лебот, исто така ученици, има и некои луѓе со такви особини. Тоа е понекогаш и троштина, но понекогаш е и негативна особина. Тие беа ученици ликовите во текстот Зимската приказна. Ајде сега да си поразговараме пак за текстот. Јас напишав овдека некои прашена, кои ги обои со сина боја, за да ги разликуваме сепак, а одговорите се со буквите се со црвена боја. Зашто се раскажува во текстот? Секогаш е скоро прво прашање. Во овој текст се раскажува за голабите, врапчината, во зима и еден итар мачор. Каде се одвива настанот? Играта на птиците, кои во зима се во нашето место на живење? Прашувам, секој одговорот. Треба да биде заеднички. Јас знам дека вие сега одговарате. Како да сме во нашата училница? Играта на птиците и мачорот е во дворот пред една зграда, а може да биде и во нашиот двор. Како се хранеле голабите? Голабите со гукајне, колбајне, сложно си се хранеле. Но како се однесувале врапците кога сакале да јадат? Е, врапците биле неслужни. Се потрнувале и се навредувале меѓусебно со лоши зборови. Кој ученици е искористил кавгата на врапците? Кавгата и неслогата е искористил итриот мачор. Притрчал и додека врапчината се карале им го зел лебот. Дали ученици имавте непознат збор во текстов? Си предпоставам по нашето говорене дека ние скоро никогаш не го велиме зборот буткаат, тоа е туркаат. Повеќе катници, зграда со повеќе катови, повеќе спратови. Во нашето село нема такви згради, но има во градовите ученици. Да поразговараме малку за позитивните и за негативните особини во овој текст. Во овој текст позитивни особини има ученици, голабите, а негативни – врапците. Западна поговорка вели, каде има слуга, има и победа. Да ве прашам, кои особини би ги сакали вие, од голабите или од врапците? Си мислам и знам дека одговорите, дека ги сакате особините од голабите. Вие сакате да си помагате едно на друго другарче во делението. Затоа тоа би било ученици и пораката. Без тимска работа, тиме нашето деление, не може да се успее, па ниту во едно поле во животот. Секогаш треба да сме сложни, да си помагаме меѓусебно колку што можеме. Тоа ученици, знаете другарство.
Бидете секогаш сложни со другарчината, со луѓето околу вас и заедно да си ги остварувате целите. Така се постигнува успех ученици. Ајде што е следно, например, да го објасниме грубиот израз молчи мори, кој не треба да се употребува кога се обраќаме некому. Тој беше спомнат кога врабецот и се обрати така на врбицата, кога сакаше да е потурни за да го земе лепчето. Значи, врбчината не се однесувале добро. Биле некултурни, биле груби. Не треба така луѓето да зборуваат ученици. Во ова убава волшебна кутија, кои зборови би ги ставили? Кои зборови би ги спакувале во оваа волшебна кутија? Се надевам дека сите ќе кажете дека тука треба да бидат убавите зборови, волшебните зборови. Тие ние ги знаеме и често ги употребуваме. Тие се зборовите. Повелете, извинете, мило ми е, ми представува задоволство. Благодарам. Ве молам, простете ми или прости ми сгрешив. Не ве сослушав, се извинувам. Повторете ми, ке ве сослушам со задоволство. Вие ги кажувате овие зборови, јас сум ве слушнала. Вие сте паметни вторачиња. Сега, кога размислувам што би било домашна работа, би сакала да ви кажам дека секогаш кога ќе видите гладни птици, дадете им храна, дадете им дошки леп. Па било тоа да е во дворот, било да е на балконот, секогаш изронете лепче. Потрудете се да напишете краток текст, може да и од 2-3 реченици, со наслов «Како ви помогнав на една птица?». Следниот час, ученици, прочитајте домашната работа со вашите другарчиња и разговарајте што сте напишале, како ви се допаснал текстот, што сте научиле и како треба понатаму да се однесувате.